Само 6 дена пред да заврши со лисици на рацете, сега веќе екс-директорот на комунална хигиена Сабахудин Рустеми потпишал тендер тежок над 190.000 евра за резервни делови и опрема за возниот парк, набавка со која практично во вода сам си ја фрла одбраната дека немал пари и механизација да го собира ѓубрето. И да е само оваа набавка, во последниот месец распишал слични тендери од такви за делови за поправка на возила, па се до системи за управување со документи. Судејќи по електронската страница на јавни набавки, Рустем имал пари да троши да склучува тендери, а сега неговиот бранител да тврди дека директорот барал средства од управниот одбор за да може да работи, но членовите не му одобриле. Превземал действија во насока на обезбедување на потребна механизација, барање на поголеми ресурси, како и вработување до управниот одбор и надзорниот одбор, но за жал не му било одобрувано. Последниот тендер кој Рустеми го потпишал 6 дена пред да биде уапсен е токму за набавка на делови за специјалните возила наменети за собирање смет, амортизери, пружини, носачи, гумици и стабилизатори. И не само што поранишниот директор набавувал делови, се грижал и за системот за управување со документи и на 26.9. годинава потпишал тендер од 22.000 евра. 3 дена претходно потрошил речиси 60.000 евра за репарација на бандаши, осовини и запчаници. Проблем на одбраната не се само набавките. Градоначалничката Данела Арсовска, која всушност си го назначи Рустеми, сакајќи да го одбрани и вината да ја префрли врз премиерот Мицкоски, призна дека токму потписот на директорот е клучен за да камионите излезат и го соберат сметот. Во режијата на МВР на Мицкоски за приведување на директорот на комунална хигиена заборавиле на диктаторот да му кажат дека сега нема кој да потпишува во претпријатието, за да може и со тие неколку камиони што не успеале да ги саботираат да се собира отпадот. Обвинителството го товари поранишниот директор заедно со неговиот раководител Аки Саити дека него собирале сметот од главниот град цел еден месец и со тоа го загрозиле здравјето и животот на граѓаните. Рустеми и Акити треба да одговорат зошто не потпишувале налози за редовно празнење на ѓубрето од контейнерите. Инаку, за да анулира еден од условите за притвор, тој дека може да го повтори делото, Рустеми кога давал исказ пред судија во кривичниот суд си ја депонирал и оставката од директорската фотелја. Неговиот адвокат тврди дека тоа го сторил во интерес на истрагата. Од МВР и од обвинителството уште нема директен одговор дали истрагата ќе ја опфати актуелната градоначалничка Данела Арсовска. Велат, засега пријави има само за овие двајца.